Ние сме повторно назад, ги погледавме най-секси спортистите, следа неколку коментари во студиото, нема да ги открием, а ние продолжуваме понатаму со нашиот следен гостин. Клубин секогаш одвојува значително време или минути за сите оние млади и талентирани пејачи. Денес во студиото ни е Даниел Коцалев, на кој што прво најзначително појавување во јавноста во музичката кариера беше на Мојата звезда. Потогаш наму се некаков крена, крена на српски, нели пушна во нагора линија. Така, најпрвен, добар ден, добро ни дојде, како се чувствуваш? Добар ден и добро ви најдов, прекрасно, комотно многу во вашето студио. Поздрав до гледачите на АБ канал телевизија. Така. И во право си, после појавувањето во Мојата звезда, ми тргна кариерата во нагорна линија. Така, она, нели што е главната причина поради која што си денес во нашето студио, е видео записот за песната «За тебе», така? Токму така, да. Нешто песната... повеќе било тоа, со кого го работеше спотот, така, песната... Значи, песната е насловена «За тебе», текстот е на Оливер Младеновски, аранжманот и музиката се на Јане Дуни Магловски. Целата продукција е правена во студиото на Катин Продукција. Така, поздрав и од мене Дуни, затоа што нели со нив ја правме заедно и најбава слава мојата емисија која што е на АБ канал. Така. За кого е песната? Ајде сега да ни откриеш. Песната веќе неколку пати ова прашање ми го поставуваат и се имам исто одговор. Песната е за неа, значи за неа. Сега за сега нема. За која за неа? Мисли. Се уште никого нема, ама се надевам дека во блиски иднина. Кажи за неа, се важи на сите жени. Има посебна особа за која ќе биде нели на мене. Во како фритаме песната, дали е побрза, дали е балада? Што е она што тебе најмногу ти лежи? Почнува, значи, рубато, почнува споро, балада, прекрасно. И потоа влегува, значи, со ритам, поп-рок, што ми се допаѓа, добра комбинација направивме. Песната е на вистина прекрасна, мене ми се допаѓа многу. И затоа многу вложивме и енергија, и работа околу неа. Добри... До сега имаш неколку синглови за тебе, но ова е твој прв видеозапис со момците од Катин Продукција. Ајде малку за твојот видеозапис, колку си задоволен од финалниот производ, каде се снимаше, нешто повеќе за овој спот? Значи, сум презадоволен, го снимивме во рекордно време од само еден ден. Од раните утрински часови почнавме низ нашата метропола, нели Скопјето наше. Снимано е на 4 локации низ Скопјето. Прекрасно излезе. Ќе имаат можност гледачите подоцна да го погледнат. Колку се снаоѓаш ти во оние актерски способности кога треба да се глуми на спот? Па како за прв пат, мислам дека се снајдов одлично. Предходно не сум имал такво искуство и мислам дека е малце потешко, дека е... не беше многу страшно. Близок сум со дечките од продукцијата и затоа бев некако опуштен. Соработката е најважна. Така. Вие кажавме 4 песни, еден спот и тоа токму за тебе. Зошто токму за оваа песна се одлучи за спот? Па, дали ова никако при срце ти легна? Па не, не баш. Во почетокот, значи, на мојата кариера, во почетоците се посветив, значи, на фестивали. Мојот прв фестивал беше 2008 Канео Фест. Со првата официјална моја песна се вика «Заведи ме за крај». Потоа следеа 2009 исто Канео Фест. И нешто подоцна во 2009 беше и Охрид Фест, Охридски трубадури. Значи, бев посветен повеќе на фестивалите, да ги испромовирам песните на тој начин, нели беше исто добро искуство за мене. И ете, време беше да се направи еден ваков проект и ќе работиме уште доста вакви. Имаме добра стратегија, добар план и се надевам дека ќе биде успешно како и ова. Така, дефинитивно ние сме овде да следиме целата твоја кариера и се она што ново ќе се случува кај тебе. Но јас би сакала да те прашам, зашто конкретно одлучите за еден избор на таленти? Така, нели, да ти биде некако официјалниот старт на кариерата. Дали мислиш дека така е најдобро да се промовира еден млад, талентиран пејач? Па, ми се чини дека единствениот начин за да се промовира, ете така, неафирмиран пејач е баш на тој начин. На такви, на таленти, на такви на шоува, фестивали. На такви фестивали, да. Ми се чини дека само така може. Другачие, овој бизнес кошта многу. Така. И време и работа си бара така да најдобра одскочна даска, мислам дека е едно од тие талент шоува и слично. Така, луѓето навистина добро те прифатија и тебе и твојот навистина убав и добар вокал. Како си задоволен ти од она како ја прифатија твојата најнова песна?
па ми се допаѓа. Ми се допаѓа значи како луѓето гледаат на неа. Лично од себе си прво ова е едно од најдобрите работи што ми се случило до сега. Така. И сум многу задоволен и сеген. И претходните песни исто ми се посебно драги и многу си ги сакам, но ми се чини дека ова е најдоброто од мене. И ќе следат уште такви проекти и мислам дека све во погорна и нагорна линија идеме. И спомена фестивалите. Фестивалите дефинитивно се добро место кај што се афирмираат младите пејачи. Дали ова лето ќе те гледаме на некој од летните фестивали? Па, здравје Боже, сега за сега немам ништо план. Значи, ја снимавме песната, ја работевме спотот, промоцијата, бевме многу ангажирани околу тоа. И имаме значи уште неколку композиции што треба да се дотераат, да се прицврстат у студио. Значи, тоа е следно од тебе? Да, се работат. А дали ќе бидат пуштени на некој фестивал, дали ќе се појавиме, не се знае се уште. А планови за албум? Па, како и сите, нели, пејачи. Так, здравје Боже, се надевам. Може би годинава не, ама наредната ми се чини дека може ми со таков проект да излезе. Кога сме кај живите свирки, тебе ти удат тие работи лайв перформанси. Кажи ми каде настапуваш сега и што најчесто пееш на твоите свирки? Сега моментално се актуелни нели матурските прослави, така, дипломските и сме често секој ден да не речам на такви манифестации. Сега е тоа актуелно, инаку пееме, значи имам бенд што работам, дечките се добри, работиме веќе неколку години заедно и добро ни оди нели таа работа. Настапуваме апсолутно се. Од типот дискотеки, од типот дискотеки, клубови, кафичи и така натаму. Најчесто забавно народно свидиме, да фолк снаге на вашиот репертоар. Свириме поп-рок, најмногу ни лежи, најмногу ни одговара тоа. Свириме и турбо фолк, свириме и апсолутно се. Што најмногу го бараат? Турбо фолкот или забавно? Која песна е најактуелна период? Добро стартуваме нели на сите почетоци со ју-рок, нешто и странско, да и така, да. Баш супер се прилагува. После 2 часа. Со што се завршува? Со Липса од ноќи? Па идеме и до тој степен. Така. Ние ќе ти посакаме многу успеси, уште многу свирки, многу спотови и многу синглови, па и албум. И секако ние ќе бидеме тука да промовираме се она што е ново од тебе. Благодарам уште еднаш за поканата и ќе бидете благовремено известени за сите мои идни проекти. И новитети, така. Мислам дека се вистинско време гледаше да го пролина на ти спотот за твојата најнова песна за тебе, а следниот пат ни должиш лайв перформанс овде во студиото. Договорено? Ајде, Данијел Коцалев и за тебе. Секогаш, кога треперам, блиску си ми ти, јас чувствувам. Вечерва, храбро собирам, да ти придам, да те освојам.